Претседателот Иванов и натаму ужива најголема доверба кај граѓаните на Република Македонија. Ова го покажуваат резултатите од последната анкета на ИРИ, спроведена од 4 до 12 март 2017 година. На прашањето какво мислење имате за институциите во Република Македонија, 42% од граѓаните се изјасниле позитивно за претседателот на државата, 37% за владата, а 33 имаат позитивно мислење за собранието. Позитивното мислење за опозицијата изнесува 34%. Во однос на степенот на доверба кон институциите за сработеното во изминатата година, резултатите од анкетата на ИРИ покажуваат дека најголема доверба од 38% испитаниците имаат во македонскиот претседател, споредбено со собранието со 23%, владата со 29%, локалната власт со доверба од 28%, ДИК со 25%, медиумите и судовите со по 21%. Најниска доверба имаат политичките партии со 16% и Комисијата за спречување на корупција со 15%. Македонскиот претседател бележи тројно зголемен пораст на неговиот рејтинг на отворена листа, покажува оваа анкета. И на листата на јавни личности во Македонија, претседателот Иванов е со најпозитивно мислење од страна на испитаниците. На прашањето за која од наведените јавни личности имате позитивно мислење, 41% од македонските граѓани го посочуваат претседателот Ѓорѓе Иванов. Анкетата покажува дека е поделено мислењето на македонските граѓани во однос на недоделувањето на мандатот за состав на влада на лидерот на СДСМ. На прашањето дали ја поддржувате одлуката на претседателот Иванов да не му го додели мандатот за состав на влада на лидерот на СДСМ, 45% од граѓаните се изјасниле дека ја поддржуваат таа одлука, наспроти 43% кои не се согласни со одлуката на шефот на државата. Според анкетата на ИРИ, 50% од испитаниците пак сметаат дека претседателот Иванов треба да го додели мандатот на лидерот на партијата што ја има поддршката од мнозинството пратеници во собранието, наспроти 22% кои сметаат дека тоа не треба да го стори, се вели во соопштението од кабинетот на македонскиот претседател. Анкетата на ИРИ е спроведена од 4 до 12 март 2017 година на репрезентативен примерок од 1108 испитаници.